Дали доволно девојките и жените, па и мажите, се грижат за својата коса како изгледа? Во Македонија, во Скопје? Македонија, не Скопје сме. Не се грижат за косата, дефинитивно. Најмалце луѓе кои што се грижат за нивната коса, што треба да се грижат, се плавушите. Јас на моите клиентки на сите им викам: фарбањето ќе те кошта толку и толку, негата ќе те кошта дупло. Одма можам да препознаам, буквално, у кој било маркет да влезам, у кој било мол да влезам, одма можам да познаам плавуша што се грижи за нејзината коса и плавуша што не се грижи за нејзината коса. На пример, ќе искочи некој тренд на социјалните мрежи како Инстаграм, ТикТок и девојкиве по секоја цена се затрчуваат да го проследат тој тренд. Значи, пред скоро време ни беше тренд old money, па после old money станавме clean girl aesthetic vibes со залижана пунџа. Па од тоа сега се пребацуваме, еве, со Зара Ларсон на некој Y2K. На мене кога ќе ми дојдат, сакам вака, вака да ми направиш, викам, нема да ти стои, ќе се разубедуваме. И на крај кога нема да ѝ стои, може да ме премиеш, може, ајде седни ќе те премиеме. Тренд е, ме сфаќаш, сите сакаат да испробаат и мене искрено не ми смета тоа, пошто стварно треба да експериментираат. Не знаеш, некому може стварно ќе стои, некому нема да стои, едноставно ќе видат дали им стои или не.